Карбинци во идната 2026 година, кога општината одбележува 30 години постоење, ќе го има историски најголемиот буџет, кој ќе изнесува 163 милиони денари или околу 2,5 милиони евра. Она што можам да го кажам дека имаме, еве, најголем, највисок буџет досега во општина Карбинци од постоењето на општината, негде вкупно би изнесувал 163 милиони денари вкупен буџет, а од она што е важно, а тоа е основниот буџет или делот со капиталните предвидени инвестиции, изнесува некаде околу 78 милиони денари, што е исто така највисок досега основен буџет на општината Карбинци и во овој основен буџет 73% се некаде предвидени средствата да заминат во делот на капиталните инвестиции или во таа ставка на капитални инвестиции, односно проекти. Буџетот е изработен во согласност со потребите на граѓаните преку консултации, јавни повици, веб страни, електронски канали за предлози и се очекува утре Советот едногласно да го усвои. Овде имаме вклучено најмногу, како што кажав, од капиталните проекти во делот на патната инфраструктура, пред се тоа се улици, тротоари, јавни површини кои што ќе бидат предмет на изградба и во следниот буџет, односно следната година. Овдека се предвидени и некои дел од тековните активности кои што се префрлаат како обврски, но проекти кои што се веќе на почеток на градба, така да во делот на образованието, детската градинка, еве, спорт и рекреација имаме предвидено исто така во буџетот, ќе ја негуваме и делот на културата и спортските активности кои што ги имаме во рамките на општина Карбинци. Следната година е јубилејна за општина Карбинци, која ќе го одбележи 30-годишното постоење, а дел од средствата ќе бидат наменети и за организирање на свечености и активности по тој повод. Следната 2026 е година која што ни е јубилејна од основањето на општина Карбинци, 30 години, така да имаме предвидено средства и во овој дел за празнување, одбележување на самиот дел, но главно сме сконцентрирани во делот на патната инфраструктура, подобрување на водоводната и канализационата мрежа имаме исто така важен дел и се она останато кое што е неопходно за функционирање на општината.